традицијата се продолжува, гледаме многу млади луѓе кои што се вклучуваат и ќе ја продолжуваат самата традиција. Да си посакаме многу здравје, многу бои моменти во наредната година, да заедно сплотени продолжиме напред, да има што повеќе убави моменти во наредната 2022 година. Да бидеме живи, здрави, весели, срекни, да живееме убаво, да ни се случува само она што го посакуваме. Ние уште кога го прифативме кумството, рековме дека ќе дадеме максимум од себе, целата година да ја направиме позитивна, не само 6 јануари што не очекува пред Соборниот храм,